Почитувани граѓани, почитувани медиуми. На денешната седница на Советот на општина Тетово, градоначалникот Касами, коалицискиот партнер на ДПМНЕ, сака да проторка одлука за одвојување 40.000 евра за формирање на паралелна институција, така наречена Албанска академија на науките. Советниците од СДСМ Тетово категорично се против одвојување пари на граѓаните на Тетово за формирање на паралелни институции кои наместо да служат за интересите на граѓаните, поттикнуваат поделби и создаваат тензии. Науката ниту треба да се партизира, ниту да се етнизира и злоупотребува во дневно-политички цели и потреби, како што тоа сака да се направи. Формирањето паралелни институции значи етнизација и промовирање на поделби кои се спротивни на вредностите на мултиетничкото општество. Буџетот на општината е за сите граѓани, без разлика на нивната етничка, верска или друга припадност. Мора да се користи за решавање за реалните проблеми, подобрување на инфраструктурата, образованието, хигиената, транспортот, животната средина. Она што го промовира коалицискиот партнер на Мицковски и структури на Влен не е само што е спротивно и на интересите на граѓаните, и туку и директно ја загрозува кохезијата во општеството. Ги повикуваме и сите останати политички партии да го земат истиот став, да го заземат и да докажат дека се на страна на граѓаните, а не на проектите на нивните партнери што ги разединуваат Тетовчани.